Телесната тежина е се поголем проблем за се поголем број луѓе. Според последните истражувања, 15% од нашата заедница се дебели, а 35% се борат со вишок килограми. Споредено со истражувањата од 2010 година, резултатите не се добри, бидејќи дебели луѓе сега има 1% повеќе, а со поголема тежина 5%. Од друга страна, бројот на луѓето со нормална тежина за 5 години е паднат за 3%, односно од 45 на 42%. За ист процент е паднат и бројот на луѓе со помала тежина, што исто така проблем. Кои се последиците од преголема телесна тежина? Гојазност е веќе во ризик факторите, освен на кардиоваскуларните заболувања, значи за притисок, голем фактор за шеќерната болест, таа е веќе и ризик фактор за карциноми. Иако не е доволно објаснено механизмот како таа се настанува тоа, меѓутоа сите светски студии на тоа укажуваат. Но што во случај кога телесната тежина е под нормалата? Посебно е ризична, например, една подхранетост, една слаба телесна тежина, кај дечињата кои се во развој, кога се потребни доволно масни, доволно хранливи материи за развој. Меѓутоа се и ризик кај луѓе кои тоа го прават заради некоја причина, например, кај алкохоличарите, ако заради злоупотребата на алкохол, тие се подхранети често и страдаат скоро сите органи. Иако ризикот е голем, на одржување на нормалната телесна тежина работи одвај секој четврти граѓанин. И особено е важно да се вежба, за да изгледаме се чувствуваме убаво, да останеме позитивни, мотивирани, да водиме здрав начин на живот, со тоа ќе се избегнат кардиоваскуларните заболувања, ќе се остане здрав, ќе имаме здрав психофизички развој и особено е важно значи да се има цел кога ќе се вежба и да се придржува кон истата. Инаку коефициентот за нормална тежина зависи и од висината и староста на луѓето, но вообичаено за ниту дебели, ниту слаби се сметаат оние кои имаат минус 105 од висината за жени, односно минус 100 за мажи. Во пракса, ако некој е висок 160 см, за нормална тежина му се сметаат 55 кг за жени, односно 60 за мажи.